Господин Наумовски, јуни е блиску. Може ли Македонија да се надева на датум од Европската Унија? Ве прашувам како најповикан за евроинтеграциите на земјава. Крајот на минатата година Советот донесе една одлука да се наврати на ова прашање, односно на определувањето на конкретен датум за почеток на преговорите во првата половина на 2010 година и ние очекуваме дека државите членки на Европската Унија во рамките на нивното одлучување ќе се навратат на ова прашање, како што впрочем заклучија и минатата година. Она што е дел од нашата обврска е ние да продолжиме со сето она што го правиме во процесот на приближување на државата и да го потврдиме напредокот кој што беше постигнат во 2009 година. Ние сме заинтересирани да се најде што е можно побрзо решение за овој спор и за ова билатерално прашање, знаејќи дека токму одложувањето на ова решение ги попречува нашите евроатлантски и сега европски интеграции. Мислиме дека е можно да се дојде до решение доколку постои еден конструктивен пристап од двете страни и дека доколку постои добра волја и искрена волја од двете страни. Се надеваме дека плановите на Република Грција за вклучување на сите држави од Западниот Балкан во Европската Унија до 2014 година ќе бидат поддржани со конкретни чекори од нивна страна, иако останува нејасно како овој нивен план за целосна интеграција на Балканот во Европската Унија до 2014 е компатибилен со нивните чекори кога на свој виден начин ја попречуваат евроинтеграцијата на една држава од овој регион. Постојано се вели дека реформскиот курс се држи, но не изостануваат забелешките на меѓународната заедница. До каде сме со европските закони? Беа предвидени 106 закони, ние веќе досега имаме 43 подготвено на седници на владата, најголем дел од нив се освоени од собранието и се објавени во службен весник, останатите се во собраниска процедура и имаме околу 15 закони кои што во моментот се во владина процедура и кои што ќе бидат усвоени на седница на владата и испратени во собранието во наредните недели. Но токму затоа постои она прва фаза скринингот на законодавството, каде што заедно со представниците на европските институции ќе пристапиме кон детална анализа на секоја одредба од нашите закони и подзаконски акти и ќе утврдиме кои се оние делови кои што треба дополнително да се хармонизираат и ние можам да кажам дека со нетрпение очекуваме таа фаза на скрининг да започне и да видиме заедно со представниците на Европската Унија каде треба да се направи дополнителна хармонизација, што ќе ни олесни нас работата, односно побрзо ќе можеме да пристапиме кон усогласување на законодавството. Брисел чека на финиш за името. Имате ли план Б за датум доколку немаме епилог со Грција? Министерот Моратинос беше овде во функција на актуелен претседавач со Европската Унија, односно неговата држава, и тој секако чувствува дел од одговорноста, знаејќи дека на крајот на 2009 година одлуката беше пренесена за одлучување за време на шпанското претседателство. Тој самиот истигна дека го темели оптимизмот на напредокот што е направен во Република Македонија и подготовките кои што нашата држава ги прави за почеток на преговорите. На средбите со него ние дискутиравме и за конкретни работи, заедно со неговите соработници дискутиравме дури конкретни поглавја. Сметаме дека доколку шпанското претседателство преземе една иницијатива, би можело да се дојде до една ситуација кога конкретен датум за преговори би бил определен, а паралелно со тоа би можело да се продолжат разговорите за разликите околу името што ги имаме во рамките на Обединетите нации и заеднички да ги движиме двата процеси кон успешен крај. Почнавте да се подготвувате за преговорите, но се уште го немате подготвено тимот. До каде сте со подготовките? Во тек се консултации за составот на преговарачкиот тим, секако дека имајќи ги предвид искуствата од останатите држави, тоа ќе бидат високи државни функционери од министерствата и од други институции и луѓе кои што ќе можат да ги представуваат позициите на Република Македонија. Во таа насока ние имаме и постојана размена на искуства со држави од Централна и Источна Европа кои што станале дел од Европската Унија во 2004 односно 2007 година. Неодамна имавме и една мисија поддржана од британската амбасада, која што беше составена од словенечки експерти и луѓе кои што биле конкретно вклучени во процесот на преговарање на оваа држава, при што ни беа предочени некои нивни искуства. За нас е од особено значење оние искуства од државите кои што преговарале и станале држави членки да ги вклопиме во нашиот процес на подготовки за преговорите во текот на самите преговори.
Очекуваме дека во наредниот период, паралелно со процесот на конкретизирање на датумот за почеток на преговорите, ќе биде финализиран и објавен и преговарачкиот тим.